Тони Наумовски. Македонско-австралијски, американски актер, но кратко кажано, светско, а наше. Роден е во Сиднеј. Детството го поминува во Македонија, во родната Битола. Дипломира во Софија, додека магистрира во Сиднеј. За него се бројни улоги одиграни на филм, во ТВ серии, но исто така не ги одбегнува и не ги заобиколува и драмите, односно театарот. Денес живее и работи во Њујорк. Тоа е кратко кажано динамичниот професионален живот на македонецот Тони Наумовски. Е, сега, почитувани гледачи, кратка е најавата за Тони, не затоа што немам што да кажам повеќе за него, туку сакам повеќе простор да му остапам на него, тој самиот да ни раскаже за неговиот долг професионален пат на успехот. Добро вечер, Тони. Добро вечер. Мило ми е што еве допатувавте од Њујорк и дојдовте во една библиска земја за која што велат дека само сонцето е постаро од неа. Добро дојдовте во Македонија. Добро ве најдов. Благодарам на поканата. Сега, како што споменав, роден сте во Сиднеј, значи детството го поминувате во Македонија. Дипломирате и магистрирате во Туѓина. Па, ајде сега накратко да ни ја раскажете вашата, нели, историја, животна историја. Многу накратко. По потекло сум од родина, Така. секоја што го кажувам. А иначе има и скопска жичка. Баба ми од Чаир. Беше од Чаир, баба ми Сирма. Роден сум во Австралија, во Сиднеј. Како мали сме вратени назад, во Македонија, а израснати сме во Битола. Со многу големо влијание во Ротино. Така. Ротино, за тие што не знаат, е најпрекрасното село Пелистарско, а 10-тина километри од Битола, оддалечено само. И кога дојде време да се студира, заминав на студии на Академија во Софија, после дипломирање од Софија заминав на постдипломски во Сиднеј. После Сиднеј заминав на специализација во Њујорк. И така половина живот не сум во Македонија, во смисла со постојано живење во Македонија. Иначе, да не речам, многу често доаѓам, со исклучок на овие изминативе 2 години кога беа неизвестни работи околу се. Сум тука доста често присутен, и со колегите, и со професионални ангажмани, проекти, и со семејството. Кога Тони стана свесен дека сака да биде актер? Кога да го прашаме? Кога? Значи, израснав во едно уметничко семејство, и се уште е уметничко семејство, со музиката највеќе. Музиката има големо влијание во мојот живот, сум го кажувал тоа и претходно во други прилики. И почнав во многу малино за да се занимавам со музика. Специјално од она што сум го гледал во семејството, амбиентот, нели, кога доаѓале луѓе и секоја се завршувала со песна и со инструменти. Се некој на нешто свири, дали вујко, дали чичко, дали мајка, дали татко. Подоцна брат ми, нели, исто тие мали нозе, почнувам, да не речам да го следам или да го емитирам до голема степен за се она што го прави, како малку поголем. И со музиката почнувам и со пеење, али пред се желбата за свирење на инструменти. Никоја тие желби никогаш не се остварија, во смисла да свирам на гитара или на клавер. Луѓето викаат, мислам луѓето. Во тој период имаше луѓе кои што викаа, бе, овие рацеве не ти се нешто за клавир свирење. Вика, ако сакаш тапани, таква работа. И така и беше. И имав и бенд, и се испробав и во така гранч, рок музика, поп рок сцена во тоа време.
нормална е нашата традиционална македонска музика. Но паралелно со тоа имаше доста пример често во училиште некои скетчеви, така некои представички, некои за некои секции, драмска секција или литературна или нешто, или доста, али никој што не сум го препознал дека тоа е нешто поврзано со актерството. Така, да мек што викаме ние во Битола, бе чешите детето. Така, нели. Имитира, го имитира дедо му, имитира баба му, татко му или не знам некој Вујко или ово она. И во средно училиште бев повикан да учествувам во една представа на театарската група Талија во тогашно време, да со мало учествувам, да се појавам на крај на представата како полицаец. И тоа мене супер ми звучеше, возбудливо. Нема да сум дел на некој од часовите, ќе имам оправдание зашто би бил, или ја се дружам со оваа група на прекрасни луѓе. И тоа што беше тој, така да речем, одлучен момент. До тој момент, моите соништа се дека јас ќе одам на джес академија, дека тоа ќе биде најверојатно Лондон или Нью Йорк, соништа и филмови што сум гледал, нели, за како тоа, тие джес клубови во Харлем, во не знам кои други места, нели, познати, кои што некои од нив меѓу другото и ден денеска постојат. Али со джес музиката како како мајстор на ударалки, еве така да кажам, да не бидам тапанер или не знам како да се изразам, джезиста што викаат во Битола. Но тогаш тоа се промени и ми стана јасно дека ова е мојот пат, ќе се посветам сепак кон актерството. И кога дојде време за запишување, заминав во Софија. А ги посетувате ли тие места, джез места, нели? Да, да. Во првите години поголемиот број на блиски и нај така луѓе со кои што бев опкружен во Нью Йорк и ден денеска, ама сега веќе малку е поизбалансирано, беа музичари. Така. Не беа актери. Значи уште тоа ме влече и ден денеска, али и уште тоаш ме влечеш, уште ми беше добивав јас некои списанија, проспекти, апликации за некои академии, за некои школи, институти. Од Сан Франциско, од Беркли, од Нью Йорк, од Австралија, од два институти и од Лондон. И си ги чувам и ден денеска, оти така си имам навика, така си имам на архива, си ги чувам работите. И во сиве джез клубови сум ги гледал овие вистинските музичари, како да кажам. Да не речам колеги, не се колеги. И тој период, тие 2-3 години, бев многу поприсутен во тоа. После тоа, некако природно повеќе почнав да се дружам со колегите од театарот, од филмот и од телевизијата. И така, сега, од време на време, мислам сега, повторно, овој последниот период, не може да биде некој репер за... Нели, поради се што се случува, али дали постојат голем број од тие како што сме ги замислувале или бар јас како што сум ги замислувал, и многу не постојат веќе заради градот се некои дозволи градежни и такви работи, градот се развива, све оди нагоре, све некои од тие вредности кои што на некои му значеле некое време стари джез клубови по 80-90 години некои места веќе не постојат скрос. За жал, според мене. И така. Так. Повеќе од една деценија сте во Нью Йорк, па стрне ли беа скалилата на успехот таму? Односно, тешко ли ви беше да влезете во тие води? Не е лесно. Како се случи има, тоа? Да, што ете, има да. Лесно, мислам, она... Барем во модерно време, тоа е центарот на светот, тоа е главниот град на светот, секој го нарекува на различен начин, но се она што е, или барем поголемиот број од најдоброто од светот, доаѓа таму во еден период, или на кратко, или во подолг период да остане, да твори, или само како гостин, или на фестивали и се до тоа. И е, тоа е многу важен елемент да видиш кај стојат, како стојат работите, што се случува во останатиот свет. На некој начин како Олимпијадата, што е еднаш на 4 години, така па сите или повеќето земји учествуваат, нели, со разни спортови, истото е и ова во однос на уметноста. Или барем беше до сега.
затоа што сега малку се затаени работите, многу театрите не работат се уште, гледам дека овде кај нас работат и тоа е прекрасно. Таму поради финансиски причини и највеќе поради многу различен систем на функционирање, нели таму нема министерство, нема таму вработувања и такви стални поддржувања, субвенции во однос на театрите и сето тоа. Се уште полека се враќа таа слика на она што беше претходно. 15 години, толку 15 години сте во Њујорк. Сега веќе малку повеќе. Така. 15 до пандемијата. Така мислам дека да. Значи скоро две децени ќе бидат. Сега се ближат, да, скоро ќе бидат две децени. А многу приказни има. Многу прекрасни работи ми се имаат случајно. Многу работи за кои што сум сонувал се случиле многу едноставно и многу, да не речам, брзо. А некои работи кои што сум не сум ни ги сонувал, а во позитивна смисла повторно се случиле. Значи се случиле работи повеќе од колку она што сум сонувал, но има и многу работи кои што се уште не се случиле. Така, но еве како се случи тоа да влезете токму нели во Њујорк да почнете да работите како еве како да бидете ангажиран, нели? Како се случи тоа да бидете ангажиран таму? Откако ја добив стипендијата за специализација, тоа ми беше, така да речеме, на отварање на врата. Добив стипендијата, откако завршив, добив спонзор со агенција за работна виза, уметничка работна виза, и од тука тргнаа работите. Имаше период, во тој почетен период се занимавав и со моделство, како фит модел, кој што е многу различно од она како што го разбираме што е модел. И тоа беше супер, запознав многу прекрасни луѓе во тој свет, многу работи научив и подолго време од време на време се нешто и ќе се навратев на тоа кога им требаше нешто специфично и во однос да се нели да се креира на моделот на моето тело. Тоа е фит модел, нешто се почнува од нула и се крира конкретно за твојот тип на тело. А во кратки црти кажам, значи поголем свет нормално. А во исто време почнав и на аудиции, на кастинзи за снимања, но некако од оваа гледна точка сваѓам дека тогаш све нешто театарот многу повеќе влијаеше. Не ни посветував толку внимание дали ќе ом на некоја снимање или на некоја аудиција за снимање. Театарот. И почнав уште од старт, се седјам на првата професионална представа, која се случуваше пред една исклучителна публика од типот на Даг Райт, Артур Копит, Едвард Алби, беа во публика, во таа публика, кој што јас само... Така да кажам, знаев за нивните имиња. Нешто подлабоко до која степен, колку се важни, како се важни, сепак се тоа повеќе од 15 години наназад. После сваѓам чекај до која ниво овде се копале работи во смисла така, ако можам да се изразам. И тоа донесе многу отварање на многу врати, многу нови познанства. Беше продадена представата, се играше само 4 изведби, затоа што требаше представата всушност да продолжи на 2,5 месеци договор на обродвеска сцена или евентуално на обродвеска сцена за 3 плюс месеци, односно минимум 3 месеци 90 изведби плюс да видиме како ќе оди представата. И затоа беше таа елита на многу и ова е првата година како дипломирав, затоа и викам. Прекрасна улога, во која што и танцував, колку што умеам. А ти не сум беш некој со танците, речиме. Сигурно било успешно. Не сум. Але да речам, многу убаво, многу, значи со телото сум многу слободен и сум агилен и се движам прекрасно и све. Але во нас како танц, окей, али добро, ме средија, ме спаковаја, ми помогнаја.
А повеќе беше слободно импровизирано и сето тоа, но го искористив, ја искористив можноста на музиката, на ритамот и пењето. И тоа плени многу луѓе и буквално и до ден денеска сега се сеќавам, па и мината ова година, да, пред година дена, точно пред нова година, бев пак инволвиран во проект, во развивање на проект, кој што се луѓе исти од тоа време, точно со таа представа, која почна сето тоа. И тоа отвори многу врати, почнав да работам континуирано во театар. До ден денеска сум имал, мислам дека се 48 премиери театарски во Њујорк и една имавме надвор од Њујорк во Огонквит. Тоа е едно место кое што се смета, има 2-3 места надвор од Њујорк кои што се сметаат како пред Бродвеј тест. Значи се носи представата, се пакова цела екипа, се игра 30 изведби, така се работи во Америка. И ја игравме секој ден освен понеделник, за да видиме на каде одиме и дали е готова представа созрена за да оди на Бродвеј. Оди на Бродвеј веќе и договори, осигурувања, од секој тип кириите за театрите и се друго. Екипата додатни, овие синдикати имат од актерски синдикати, авторите, авторските права, многу голем свет во однос на тоа, да видиме дали тоа ќе бачи. И ова се случува пред да, година пред да удриви пандемијата. Се надам дека ќе се случи таа представа, прекрасна представа. Интересно е што во таа представа, последна од тука до вечноста се вика, иначе филмот со Френк Синатра шо е, го играм Ике Галович, југословен, хрват, кој што на вистина бил дел од американската армија, која се случува тој напад на 44-та, мислам дека беше. Може да грешам. На Pearl Harbor. И тоа е во однос на представите, во однос на овој големината, да речем, на представите, разни представи. Ова сум го кажал и секогаш е интересно пак да го повторам. Во Њујорк има 956 театри, од кои само 54 се на Бродвеј, околу 250, да речеме, се на Оф-Бродвеј, а се останато е независна театарска сцена, односно од 20 души публика до 100 души публика во наменета сцена, универзална сцена или само театарска сцена, актерско студио, снимачко студио, некој сличен тип на вакво. Сега дека што има услови, нели, а се собира толку луѓе, се додека тоа е безбедно, нели, да има некакво представување на нешто. И низ годините, најголемото влијание, најголемата уметност што дошла од Њујорк како движење и поеми во театарот, естетики и подписи авторски на режисери, доаѓа точно таа независна сцена. Што нема таков простор за експериментирање на Бродвеј многу. И има од 3 до 4.000 премиери годишно. Е сега има од нешто што на вистина се вложиле многу финанси, а не е баш не излегло баш кое што треба, еве да видиме. Така. Нели учтиви кон процесот на колегите и работи кои што не се вложиле многу пари, се вложило многу труд, испаѓа како да се случува на некое неважно место, мало место така да речеме, а буквално да направи голем бум и да собери сите награди. Тоа се од една крајност до друга крајност, она што се случува во Њујорк. Така, а дали успеа представата на Бродвеј да се игре или рековте пандемијата почна за таа представа? За оваа последнава за која што зборувам? Да. Не. Так. Уште се работи, уште Скот Райс е еден од главните автори на текстот и на музиката. Тој е истиот автор, заедно со татко му. С истите автори на Кралот, како ја каме? Кралот, царот,
Сега го преведувам, не знам како го познават кај нас. Лавот крал или кралот лав. Так. Мюзикл. Тие се истите тие автори, дури и со тој успех, затоа што тоа е едно најдолго, најдолго играните представи во, на сегде во светот, во сушност, не само во Америка, и тоа има веќе представи во Сиднеј, во Торонто и во Лондон, знам. И тие се таа екипа позади овој мюзикл. Сак, до кога, како тоа ќе видиме, ќе кажат. Се надам дека нема виде после 10 години, па да треба цела нова постава на актери. Иначе голема екипа, бевме околу, мислам, ка 50-60 души сме. И тоа е огромно нешто. Најмногу оно што е најтешко да се добие, освен авторските права, кои што ето тие се, да речеме, авторите и сето тоа, се осигурувањата за актерите. Кои што не одат директно, то едно ниво е со синдикатот кон актерите, друго ниво е кон државата, во смисла сојузната држава Њујорк и после федералната. И тука има многу работи кои што и јас до крај не ги разбирам, али кои ќе ги покажат бројките на што би значило за еден актер да биде нели инволвирен, да потпише договор, да игра 90 изведби во 3 месеци. Со тој текст се астрономски суми. А за овие што се за кирија, просторите, театри, тоа веќе е безумна се збора. Милионски суми се станува збор. Така. Иве, до сега зборувавме нели за театарот и за театарските представи, а имат играно и на филм и во ТВ серии. Така е. Па ајде да проговориме и за филмот и за сериите. Да, филмот... Кој беше, еве, например, првиот филм во кој заигравте? Првиот филм... И колку се наброи? Цело, наброи се, не знам веќе колку се наброи. Представио некако поеќе ги имам во некоја контрола. Иако од се што сум играл, и филм, и телевизија, дури и реклами, нешто што имам, о, буквално сите постери, програмчиња, нешто весници, сечоци, све чувам, така сум, све чувам буквално. Првата професионална представа која што сум бил дел, не како актер, како дел од хорот, е од Битолски театар меѓу другот. На Љупчо Георгиевски, Ромео и Јулија, 96-та година ми се чини. 96-та мислам дека е. И фантастична представа, која што имаше екипа и од надвор, имаше луѓе од Холандија, од Франција, од Бугарија, да не грешам са некој, да не, може би ќе заборавам некој, нека ми простат. А беше во Света Софија, во дворот од позади, и буквално цела таа, како да ја наречам, не знам како што се колумните тие, како на стрешница што е, сето тоа се искористи, тој простор и од доздола и од напред, и ние бевме тројца во позадина. Јас знам дека Маријан Нечак ја имаше музиката за ова и ние свиревме на буриња. Вистински буриња. За тој звук да се долови нели во тоа време и се до тоа. Костимите беа апсолутно фантастични. Улогите ги игра... Петар Горко беше Ромео и Валентина Грамосли беше Јулија. Таа е, ако зборуваме веќе прва професионална представа, фантастично искуство, огромно искуство. Да наблюдувам, за жал, голем број од тие мајстори на нашиот театар од Битола не се меѓу нас. Да не ги барам по име, презиме, да не речам половина, веќе вака са, ако ќе замислам, не се. А следната представа професионална беше повторно со Битолски театар. Али веќе сега со улога беше Декамерон, 98 година, јас бе втора година на Академија во Софија, и Александар Морфов, или Сашо Морфов, како што го познава, дојде на гости да ја прави, режира представата со Битолски. Повторно имаше интернационална екипа, повторно имаше и од Франција, мислам, и од
Полска ли имаше, имаше од, не, нормално тој од Бугарија, да не имаше пак од, да не грешам од некаде. А, многу успешна представа, раскошна представа, се играше на тогашната Имарет, а, горе, джамија, на, кај што е Плаушник сега, не знам так. Како да го дефинирам место, кај Свети Климентовиот универзитет. Се сеќам на премиера, беше апсолутно полно, немаше луѓе, секаде све се случуваше. И една од прекрасните работи за нас како помлада генерација, јас втора година на академија, беше колегата Иван Јерчич. Беше прва година, иако сме генерација, тие една година подоцна почна тој на, на овде на ФДУ и ни даде, па голема шанса ни да ни даде баш така крупни улоги. Ни даде крупно присуство, така да речам. А, и представата што ли немаш? Имаше жива музика, колегите, оние се некои професори, знам дека Емилија и Александар Стефановски, нели, флейтистите беа дел од представата. А, оперска пејачка имаше, така. Вистинска оперска пејачка, која што беше гостин исто. Сето, абе, многу работи. Имам, имам прекрасни спомени, прекрасни фотографии од тоа време и дека така генерацијски за некој од нас ни се даде прва шанса, беше, беше многу благодарно искуство. Така. Еве, спомнавме нели дека играте и во филмови, и во ТВ серии, но добив печаток дека кога зборувате за театарот, како некако со поголем жар, како со... Така ли? Да, да. Може да. Имавте ли трема на, на почетокот кога, нели, кога настапувавте на штиците што живот значат, како велат? Значат живот, така е. Иако многу се употребува тоа и некои од колегите викаат, аман бе тоа, дај нешто друго да кажам. Ама значат живот. Така. Традицијата на театарот ние како што познаваме, знаеме од кога доаѓа, но традицијата на потребата за раскажување нели на од време на шамани или сето тоа е, јас верувам дека постои како постои човекот. Така. Чи дали тоа биле ловци, нели како во какви кругови, дали тоа било највозрасниот човек во село, во некое племе или како ги нарекувале нели земништво на, на живење, и тоа е потреба на исповед. Да се пренесе нешто. И кога се раскажувале тие некои приказни, бар онако кога што имаме некои нели сознанија, антропологија и други науки кои што се занимаваат, кои што се преклопуваат дали е театар, дали не е театар, нели докаде е театар, докаде е танц, докаде е се до тоа, но потребата на човекот за умешност, односно во уметноста да изрази, да остави трага, дека постоело нешто на ваков начин, нели е, е многу длабоко врежано во сите нас и може би затоа љубовта кон театарот, верувам кај повеќето од нас колегите во светот, е таа првата љубов. Без ние да избираме дали е или не е, тоа е некако во колективната меморија на сите нас потребата да да споделиме нешто, да имаме некаква исповед. Дури и во секојдневниот живот, луѓе кои што не се, така да кажеме, професионално ориентирани во тоа, постојат некои видови на маски, каде што се викаш, абе, главата ме боли денеска, пример, али ќе му се насмевнам, види, не знам, девојката или дечкото во, во банка, прекрасно се несуваат со мене. И тоа е еден вид на, на перформанс, на игра. Значи, играта постои во, во секојдневниот човек, тие маски во убава конотација, што можат и да се во неубава така. Конотација, или во убава конотација постојат непрестано. А киното се појавува многу подоцна, значи не многу подоцна, него е многу младо во споредба со ова са, што го прави, што го збораме, што го правиме муабет. А 1895 година се појавува киното, иако првите идеи за киното се многу пред тоа, нели сите тие цртежи во пештери кои што се ноѓаат во денешна Австралија, во многу делови во Африка, подоцна во југоисточна Азија. Цртежи кои што, ако ги следиме од лево надесно,
во некои култури обратно од десно на лево, кажуваат една прогресивна приказна. Така. Значи ако се помине буквално, ако кажеме еве вака, се помине, оп, почува се движи. Илузијата е ка тоа се движи. Значи тоа е моје некое разбирање дека тоа првично тоа е тоа. Са технологијата не била развиена или не била созреана до таква степен до пред да се појави фотографијата. Ако 1825 година мислам дека е фотографијата исто во Франција, како што и нели и киното. И после тоа движење од тие пештери во Бог знае колку од пред колку години. Идејата е истата по многу столетија подоцна. И се пренесува на она што ние денеска знаеме, па сега со технологии, со дигитални работи, со зелена позадина или сите тие специјални ефекти што може да се прават, е веќе заминато на комплетно друго ниво. Али вистината е вистина. Она што го трагаме ние е цел живот што го трагаме и во театарот и пред камерите, дали за телевизија, дали за филм, и во уметноста е вистината. Мали се разликите во однос на како таја, до која степен, со каков интензитет, со каков фокус, концентрација или со каква намера се изразува. Да не ја подцениме филмската уметност. Така. Добро, ето, секоја си има некоја вредност. Си има или, така. Добро, ми со ова што ми го кажавте, го потврдивте следното моје прашање, што ми беше дека, прашањето ми беше дали повеќе сакате пред публика, односно во театар да играте, или пак пред нели камери, односно на филм. Има ова интересен момент. Првиот одговор секогаш ќе биде да пред публика, секако нормално, зошто так, и после ќе се замислам, ќе речам чеки малку. Пред две недели снимав во Нью Йорк. Сцената има некоја борба, нешто тука. Ситуацијата на сцената, не можам, сега се обидувам да не кажам нешто што не треба, не смеам да зборам, доека не излезе, ќе излезе епизодава, мислам дека на 6-ти, не ова, не дала следната. Без разлика, ситуацијата е дека нешто се случува помеѓу мене и друг лик, и тука има некоја борба, нешто. И сега, снима 4 камери во исто време. Едната камера е гледа од долу нагоре, нели, под таков агол. Другата е тука, третата е тука и четвртата е сосема вака бочно. Едната камера снима детал, значи само овој дел на лицето. Оваа камера снима тука некаде, да речеме до градите. Друга снима скрош широко и ова е само бочно лицето. И сега, кој ќе се замислиме, и 200 души екипа. Кој што? Исто е како во еден мал театар. Добро, не се сите тие собрани така, околу, па чекај се. Пред камерите, да, така. Пред камерите и нели околу камерите, но има едно добри 3-40 луѓе кои што се буквално околу тебе. И тој вид на енергија која што ти се дава е многу слично на она што се дава во театарот. Разликата во тоа е што постои нешто кое што е машина, нели самата камера, кое што е технологија, на кое што јас немам, како актер или колеги мои, немаме никаква контрола над тоа. Така парнала раска, излегола од фокус, па не знам, така светлото или како, и сенка се појавила или нешто, реквизит остава. Додека во театарот, нормално, пред да почнеме на представа, повеќето од нас, да не речам сите, верувам сите, ќе си прегледаме што е, каде, како е, тука ли сме, како сме, ќе погледнеме, ќе вдишеме пред да влезе публиката, ќе имаме и ние сме веќе господари на тој простор, господари над самите себе во однос на она што ние го нудиме преку нели толкувањето на ликот, на улогата, на зборовите, на авторот и сите тие работи. И некако повеќе дури и да има некој момент на
на, не знам, за да се искашлува некој или телефонот звона и седото, јас можам да го запрам тоа време за миг и тој да стане многу прекрасен момент и да се продолжи. Тоа пред камери го нема. Тоа пред камери може да се случи тоа и тој да го мислам тие да го измонтираат после тоа. Али пример, кога ќе кажи нек ни тоа се случи за мене, во Њујорк ти вика ова мора да го снимаме за пола сат. И има едно, две, три, четири камери. Едното поставување, првата позиција на камерите, кога што сите четири беа, беше само еден дубл. И стварно беше добро, да не испадне сега, требаше више ова да снимаме, чувството е добро, а од тоа дали ќе се покаже една секунда или две, таа другата, нели, другиот момент кај што ние немаме контрола, затоа што кој ќе публиката околу нас, нели, на секаде, тука се игра на секаде, па дури ако сум јас фокусиран пример, ако мојот партнерка е ваму, сепак енергетски јас сум отворен да фатам и овој дел на публиката и овој дел на публиката и тоа се осеќа. А ваму, таму си. И што ќе фати пример, ако има, како што во овој случај има една, друга, трета камера, четврта камера од друга страна, фаќа. Но фокусот е насочен на едно место. Ете така. Не знам дали е конкретен одговор. Така. Ете. Така. Ме носише на бокс и бурење во сала. Во тоа време живеа двоен живот. За време на работните денови бев примерно ученичи во школа. Во одбрано отделение. Све деца на двојни лица. Во најдобрата школа, така? Да. Баш бевме бирани деца. А за време на викендите требаше да гледам опасни спортови. Карф тепање. Понекогаш одев во кино, ама само ако играш некој партизански. Сакаше да бидам свесен колку сум среќен што се ми се пружа во животот. Што имам таков живот. Ги мразам викендите. Осет јевко да ме тестира. Боксерскиот клуб кај што ме носеше имаше и помладок и тренерите му беа другари. А додека он збореше со нив, ме пуште да си играм околу салата. Уште беше рано. Околу салата се мува некои заебани копилјаци. Едно дете имаше... Поема не... 14 години. Шиптарче. Добро мисчук. Ме дзвекна во главата директно никого пати. Имаше и боксирач и... Мисля дека ќе ми распара лицето. На крај ми взема се. И златното лонче, и патиките, и чорапите дури. И едно пакетче мастики. И соп. Отидо да обарам татко ми. Кога ме виде дека сум претепан без патики и бос. Проводно му раскажам што се случи. Но не може. Се расплакав. Не искав шиот ќоток. Косов камшик да ме шиваш. И само да ја научам лекцијата, до крајот на денот морав да одам бос. Колку години имаш тогаш? 11. Мислениот викенд ме унесе во Таратана и ме запозна со Томе. Томе ми објасни дека има два вида на борички вештини.
Во едни учиш дисциплина и начин на живот, а во други учиш да се тепаш. Овде кај ќе те научиме да се тепаш. Имаш проблем со тоа? Јас немам проблем со тоа. Тото што не сакав веќе никој никогаш да ме пипне. Тренирав 4 пати неделно после школа и учев. Учев многу брзо. И следен пат, кога некој проба да ме нападне, ја да ќоте ком магаре. Сум им го минувал личниот опис. Страхот ти е како оган. Ако знаеш да го ракуваш, ќе ти го греје домот. Ќе ти го готви јадењето. Ако не знаеш, ќе се изгориш. Контролом од строот. Ако имаш контролом од строот, имаш контролом од животот. Thank you.